Стојан Ангелов ротира со директорската позиција од ЦУК во ДЗС. Поречи се 5 години менаџирање со кризи во дирекцијата доаѓа на местото ВД директор. По претходен договор со премиерот, како што рече Ангелов, владата го назначила за да го спасува ДЗС од лошата состојба во која се наоѓа. Ангелов ќе менаџира со сериозни предизвици, недостиг на пилоти за авионите за гасење пожари, сервисирање на ер-тракторите, како и со територијалните тимови за справување со пожари. Дирекцијата за заштита и спасување подолго време се наоѓа во агонија. Покрај недостатокот на пилоти, постојат и проблеми со сервисот на ер-тракторите. Во овој момент во државата нема ниту еден функционален ер-трактор, но јас сум оптимист дека набргу ќе ги имаме 3 ер-трактори заедно со посадите, односно пилотите. Се уште нема доволно подпишани договори со тимовите за брз одговор, вклучително и со тимовите за гасење на пожар на отворен простор. Ангелов не се откажува од идејата за спојување на двете институции, но за тоа ќе треба време и доуредување на 19 законски одредби. Е обемна постапка од аспект на легислатива и е потребно повеќе време. Мојот фокус како нов директор на ДЗС е конкретно формирањето на нова институција од двете постоечки. Институција која што ќе ги обедини функциите на постоечките две институции. Додека морам да укажам, целиот систем е далеку погломазен, затоа што летно време, кога беснеат пожарите, ние ги користиме хеликоптерите на полицијата, хеликоптерите на армијата. На неговото место во Центарот за управување со кризи доаѓа Мухамет Али, со кого веќе извршија примопредавање. Инаку ДЗС има голем број ингеренции во справување со непогоди. И токму од тие причини по пожарот во Кучани кој зеде 62 жртви. Со истрагата се притворени тројца поранешни директори. Меѓу нив беше Шабан Саелио, актуелен министер без ресор, кому апелација му ја укина мерката. Кочанскиот суд во последното решение одлучи на Беки Максути и Джеват Селами и двајцата поранешни директори да им одреди дополнителен 30-дневен притвор како осомничени за пожарот во дискотеката Пулс. Мирјана Давидовска, Сител телевизија.